Хуманитарна мисија на муслиманската заедница Ахмадија во Берово, седум пакети со храна и средства за хигиена, додели организацијата на семејства кои живеат во социјален ризик, не правејќи поделби на нивната верска припадност. И тоа е наш сил, ово е наш врв и ово е наша пракса. Тако ми помаѓамо лудима. Немамо толико огромно фондове, али колико ми имамо, ми увиек помаѓамо, увиек спремнамо да сманимо некоме боли, некоме глади, нешто што ми може. За семејствата кои живеат на социјалното дно, оваа помош е добредојдена. Секоја една помош е добродојдена од страна на Ахмедиите. Јас ја познавам таа организација. Таа е хуманитарна организација. Таа секаде го дели тоа дека е потребно. Јас да ти кажа, тоа е убаво за нас. Оти ле му тој е болен. Пример, социјалка нема, не може да работи. Немам зборови што да кажем за таа помош. Господ нека им дава здравје. И многу голема благодарност до таа хуманитарна помош. Самохрана мајка на едно детенце и, значи, живеа од социјална помош од 900 денара, социјалката оште не ни е дадена. И ето, живееме така во доста сиромашки услови. По повод новогодишните празници, организацијата додели 74 новогодишни пакетчиња на деца кои потекнуваат од сиромашни семејства во Берово и Пехчево. Инаку, оваа организација прва донираше хуманитарни пакети за многодетното семејство Демировски од Берово. Организацијата Ахмадија во Македонија постои 20 години и под мотото „Љубов секому, омраза никому“ помага на оние на кои помошта им е најнеопходна.